Од раководството на комбинатот велат дека од наредната недела ќе треба да се започне со монтажа на челичната конструкција на филтер станицата, која во септември годинава треба да биде завршена. Факом од понеделник треба да почне со монтажа на челичната конструкција, која ќе биде завршена до јуни. Потоа следува инкорпорирање на вентилатори, фибер, вреки и други делови. Почеток на работа на печките 7 и 8 се очекува да биде од септември оваа година, изјави директорот на комбинатот Васко Скендеровски. Од синдикатот истакна дека доснат со изградбата на станицата поради некои пропусти во врска со исплатата за незина изградба. Проблемот е надминат и постапката околу исполнувањето на еколошката дозвола за работа тече безпрекорно. Што се однесува околу системот за отпрашување, работите течат, се работа, факом работа, активна работа. Имат негде над 200 и кусур тона челична конструкција претремено и се очекува секој момент да ги донесат и да почнат со поставување на лице место. Изминатиот викенд заменик министерот за животна средина и просторно планирање Јани Макрадули истакна дека Јуохром нема да проработи во предвидениот рок, затоа што фабриката не ги исполнила преземените обврски, односно не поставила филтри на печките 7 и 8, кои заедно со системот за отпрашување треба да чинат околу 12 милиони евра. Јуохром престана со работа во ноември 2016 година, откако Државниот инспекторат по животна средина му наложи да го сопре производството, затоа што не го испочитува рокот за изградба на системот за отпрашување.